Почитувани граѓани, почитувани новинари. Од денеска, компаниите производители на основни прехрамбени продукти ќе добиваат поевтина цена на електричната енергија како дел од антикризните мерки преземени од владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Компаниите кои произведуваат основни прехрамбени продукти од денеска ќе добиваат електрична енергија по фиксна цена од 80 евра за мегават час, што е двојно поевтина од цената на регулираниот пазар. Ова ќе значи намалување на производствените трошоци, што ќе доведе до намалување на цените за крајните потрошувачи. Треба да се напомене дека и досега веќе е намалена цената на лебот, како и на некои млечни производи и масла за јадење, а во следниот период ќе се намалат цените и на останатите основни продукти меѓу 5 и 13 одсто. Ова за граѓаните ќе значи поевтини производи и помали трошоци во семејниот буџет. Инаку, владата продолжува со субвенциите на цената на електричната енергија од 80 одсто за 600.000 домаќинства и 72.000 домашни компании. Продолжува и поддршката за субвенционирање на сметките за електрична енергија за околу 4000 семејства со ниски примања. Почитувани, и во време на светска економска криза, со одговорен и домаќински пристап, обезбедуваме доволно средства за помош и поддршка на граѓаните во справување со последиците. Ви благодарам на вниманието.